Здружението Нов Асном од Македонија и Забранетото Македонско Здружение во Бугарија поднесоа представка до Европската комисија против Република Бугарија. Откако со одлука на Врховниот суд, Здружението беше ликвидирано по отворање на клубот Никола Вапцаров. Заеднички на пресконференција ќе образложат представката, со која ќе го бранат затвореното Здружение Македонски клуб за етничка толеранција која имаше неизвестна судбина уште од 2019 година. Атанас Мазнев, еден од основачите на Здружението, кој пак се јавува и како председател на клубот Никола Вапцаров во Благоевград, предходно за телевизија 24, изјави дека затворањето на Здружението не значи и ликвидација на клубот, бидејќи тој формално правно не постои, не е регистриран во Централниот регистар, туку представува клуб во кој се собираат македонците од Пиринска Македонија. Клубот според него го основале сите кои имаат идеја да се признае македонското малцинство во Бугарија, но и да се подобрат односите помеѓу Македонија и Бугарија, но не се одлучиле да формираат здружение, туку само да отворат канцеларија во која ќе имаат средби.